Почитувани сограѓани од југоистокот, ви се обраќам од атерот на село Иловица и од Иловичка брана, над кој што демне опасност од отварање на рудникот на смртта. Ви се обраќам да ви кажам дека Левица останува на досегашните политики по однос на прашањето за рудникот на смртта и дека наша цел е најитно затварање на ова прашање, како и во најкус можен рок заштитување на Струмичката котлина и Јужна долина, со што во ова земјоделско подрачје засекогаш ќе биде забрането отварање на Г1 загадувачи. Воедно им се обраќам и на политичките чинители и моќници вмешани во сагата со рудникот на смртта над Иловица, како и на инвеститорите во овој рудник на смртта, кои што постојано не лажат и ни се закануваат со некаква огромна оштета и меѓународна арбитража. Приказната за меѓународна арбитража и огромна оштета се најобична и надувана лага. Правниот тим на Левица ви гарантира дека не постои правен основ за барање оштета на меѓународна арбитража. До нас стигаат информации дека врз основа на оваа лага се прави предизборен обид за предизборно да се реши ова прашање со рудникот на смртта во корист на инвеститорите. Јавно ги предупредуваме политичките чинители дека ако врз основа на лага за меѓународна арбитража и голема оштета го решат случајот предизборно во корист на инвеститорите, ќе бидат гонети и ќе одговараат. Рудник на смртта над Иловица и над Штука на еден или друг начин нема да има, но одговорност со сигурност ќе има.